Денеска гледаме како Социјалдемократскиот сојуз постојано од исто место, од иста фирма од Куманово, набавува постојано возила и истото тоа го прави заеднички служби на влада и све набавуваат од исти добавувач од Куманово кој претходно бил донатор на Социјалдемократскиот сојуз. Значи даваме поддршка на честните судии да се одважат и да кажат не на политичкиот притисок. Секој што има кривично дело треба да одговара, но секој политички монтиран случај треба да биде отфрлен и така ќе биде најчесно. Во исто време сакам да кажам дека сум било против какво помирување. Нема зашто да се помируваме. Кој е виновен треба да одговара, но да одговара онака како што заслужува кривично дело, а не да измислуваме кривични дела за тероризам и за разни глупости, да ги плашиме луѓето со 15 годишни затворски казни. Кој отворил врата, треба да се одговара, кој тепал, исто така треба да се одговара, но да се одговара како што досега одговарале. Да не правиме посебни случаи и да не правиме случаи во кои што луѓе кои што пукаат некому глава одговараат со 7 години затвор, а луѓе кои што удриле шамар треба да одат 15 години затвор. Тоа се смешни работи, тоа е двојство во судството и она што е најпоразително, односно можеби најголема придобивка од сето ова е што денеска се разобличи целосно судството. Некни гледав една дебатна емисија на Хрватска, тоа беше поразително кога велат само во Македонија не е да. Во Македонија кад ти треба заступник, идеш у тужилаштво и у суд. Таму е како у драгстору, узимаш колку ти треба. Посланик се не тражи у политичкој партии, веќе у судство или у тужилаштво. Тоа е циркус држава. Ете така не коментираат нашите соседи. За жал тоа е поразително за Република Македонија.